Пред неколку месеци од тука ја испративме за Америка, а сега пред неколку денови ја пречекавме во Македонија. Магдалина Алексовска имаше фасцинантен настап во прекрасната, престижната Карнеги Хол во Њујорк, инаку салата за која што веројатно многумина музичари сонуваат да настапат. А Магдалина тоа го направи на колку години? 16 години. Магдалина, добре ни дојде. Многу ми е драго што некако така ги следиме успесите кои што ги постојано ги создаваш, ги оставаш за себе, може и така да се каже. Какви импресии носиш од Њујорк? Совршени, без зборови сум оставена. Градот беше прво преубав. Она што билаците треба да појдеш и да доживееш. Да. Не е исто како на сликите, не е исто како на филмовите. Треба тоа да се доживе. Градот како прво е без зборови ме остави. Салата уште толку. Зашто Карнеги Хол беше нешто што го сонував предходно, а сега се оствари се. Да, тоа и го спомена. Се уште не ми се верува. Дека веројатно за голем дел од музичарите, може би не постои музичар кој што не сака да настапи таму. Да. Во што е фасцинантноста на таа престижна сала? Мислам дека е големата сцена, прво, а втора е салата. Зашто има огромна, салата е многу голема и поради тоа што кога ќе застанеш на таа сцена има таков адреналин и во салата собира околу 3000 луѓе и мислам дека тоа е прво е тоа една причина, а втората причина е тоа што е во Њујорк. Јас така мислам. Да, веројатно има нешто и во тој град. Да, гледам едно интересно видео. Може да замолиме одриџа да ни пуштат и малку глас, да ја слушнеме Магдалина. Ако е тоа возможно, ако не, ќе ни каже Магдалина. Беше легендарна тема да се испее на њујоршките улици. Каде беше ова конкретно? Ова е во Times Square и беше снимено одма после настапот. Се уште имав цветот на глава го имав се уште. И сакав да снимам нешто во Times Square и решив да биде таа песна. Да. Да. Ајде некако да почнеме со редослед. Оние кои што може би не ја знаат до толку твојата приказна, како се случи да заминеш на надпреварот? Многу интересно заради тоа што нели тука не постојат врски како велат или некој да те препорача или да те турне за да тргнеш во тој голем свет. Туку едноставно си аплицираш, се пријавуваш и светот ги бира најдобрите. Помеѓу најдобрите беше и ти, и ако не се лажам, оно што се пишуваше по медиумите дека усвои трето место на целиот овој натпревар. Меѓутоа, ајде на гледачите да им објасниме за каков натпревар станува збор и како Магдалина замина. Епа, минатата година решив да побарам нешто надвор од нашите граници и го најдов овој натпревар. И доста време се спремав и пратив аудиции. Потребни беа 3 аудиции за натпреварот. И од која ги пратив аудициите, одма после датумот кој беше датумот додека кога треба да се пратат снимките. Добро, значи си имаше како дедлайн или ограничени бевте. И следниот ден они пратија имејл и кажаа дека сум една од 10-те деца кои биле одбрани. Да, тоа мене ми беше многу чудно и не очекував. И тие одма пратија мејл. Мејлот беше ја имам честа да ви соопштам дека вие сте една од 10-те деца кои ја имаат честа да настапуваат во Њујорк. Да, јас се најажив дека тоа си ти помеѓу толку многу луѓе.
на таа сцена, што е самото по себе многу голем успех. Со која со колку песни или една песна, како одеше тоа представување таму, бидејќи нели веќе претходно се знае, веројатно со која што аплицираш, со тоа се представуваш или има промена во настапот? Јас се праќаат нели како што кажав три снимки од три различни песни, има своја категорија, јас ја одбрав категоријата мюзикл. И ни даваат да одбереме една од тие три песни за да настапиме во Нью Йорк, бидејќи имаме само 3.5 минути минутажа да за настапот. 3.5 минути на таа сцена и тоа да, е тоа. Ти со што одлучи да се представиш? Јас се представив со Worst Things I Could Do од Брилјантин. Супер. И освои трето место. Што значи тоа во таа категорија, бидејќи нели учествуваат најдобрите од целиот свет, ти се здоби со трето место. Што значи оваа награда за овој фестивал? Јас добив трето место на целиот натпревар. Значи рачунаме од сите категории. Од сите жанрови, да. Сите категории. А на натпреварот имаше околу 15.000 учесници. Вау. Да. И трето место. И се уште не ми се веру. Да, кој освои прво? Имаше, мислам дека беше од Америка, ама не сум сигурна. Бидејќи имаше доста кои беа наградени со трето место, со второ место и мислам дека имаше двајца или тројца што имаа прво место добиено. Да. Сигурно била ноќ за паметење, незаборавна ноќ. Да. Од тука замина сама? Не, од тука заминав со татко ми. Со татко ти, добро. Како беше престојот во Америка, бидејќи од прилика повеќе од месец дена, нели? Беше таму период на подготовки, период на шетање, период на импресии, на одмарање, еуфорија, се во едно веројатно се... Знаеш како, никогаш за некои места велат малку е недела дена, малку е две недели, меѓутоа за Нью Йорк многу е малку, веројатно им еден месец. Како успеа да го искористите престојот во Америка? Прво 4 дена бев во Нью Йорк, таму не престанавме со шетање, како што отидовме таму и излеговме и го прошетавме цел град. Тешко е, меѓутоа. Тешко е тоа. Нема да се постигне тоа во еден ден, ама колку што можевме прошетавме тој ден. И следниот. И имавме само еден ден одмарање поради тоа што беше настапот и морав да одморам. А после тоа отидов во Флорида, престојав во Нейплс, кај роднини, и шетавме, бевме во Мајами, бевме во Кејп Корал, бевме во блиските градови, и одморив, се изнашетав, си го осторив сонот. Дали, Магдалина, ова нешто смени во твоите хоризонти, во твоите размислувања за тоа како ќе се... Како се гледаш себе си во воиднина? Дали може би преку барата е просторот каде што ти сакаш да твориш воиднина? Предпоставувам дека овој голем надпревар и престижен ти отвори и ти донесе и многу контакти кои што веројатно во иднина на музичко поле би ти се нашла. Да. Како размислуваш во тој поглед? Јас имам огромна желба уште од мала да студирам во Америка, таму да бидам на факултет во некој универзитет за музика. Ама последниве неколку години тоа се смени, не беше само пеење, сега повеќе отидов на мюзикл, бидејќи тоа ти се прошири, значи да. Хоризонтите, те интересира нешто друго. Претежно, мислам дека претежно ми се проширија со овој натпревар, бидејќи ја видов убавината во мюзиклите и можеби после тоа Бродвеј. Да? Да. Да не успеа да посетиш некој мюзикл, да, да погледнеш? Да, бев на Аладин. На Аладин? Супер. Да, многу беше убаво. Како што викаат Broadway Magic, магијата на Broadway се покажа. Дефинитивно. Успеа ли да оствариш контакти, дали комуницираш со дел од луѓето кој што таму настапува на сцена? Веројатно се тоа некогаш, може би, луѓе кои што ќе бидеш еден или два дена, меѓутоа пријателство за цел живот некогаш, така се случуваат работите. Да, се запознав со доста девојчиња, момчиња, некои беа од Америка, некои беа од Кореја, од цел свет. Буквално, да. И доста контакти и надпреварот кој го организираат, American Protege, тие ми нудат поддршка и
за понатаму да ми помогнат за запишување во некој факултет во Америка. Па тоа е добар старт. Да. за реализирањето на твоите амбиции и желби кои што ги имаш за иднината. Многу интересно да се потенцира дека ти си всушност втората македонка која што настапила во таа престижна Карнеги Хол, бидејќи првата беше нашата легендарна Вања Лазарова. Ти значи ли, веројатно ти значи и тој момент, нели? Да. После Вања да бидеш ти, не знаеме која ќе биде следната. Ќе видиме. Јас настапував во најголемата сала, Исак Стерн, а има и други сали во Карнеги Хол, кои има доста македонски музичари настапувано, имаат феноменални настапи. Што е следно, Магдалина? Во текот на летово ќе одмораш, ќе работиш на музика, што те очекува? Ова лето планирам повеќе да се посветам на жанрот мюзикл. И пробувам се повеќе и повеќе да влезам во тие води и да ги научам мюзиклите и како се работи во нив. Тоа веројатно сама ќе си учиш, бидејќи не знам претежно дали постои такво нешто кај нас во Македонија или на Балканот. Претежно ќе учам сама. YouTube постои, да. Интернет ќе помогне. Тоа е добрата страна на интернетот, да. И достапноста на информациите. Добро, тоа значи дека ќе се фокусираш во иднина малку повеќе на тој жанр, а со музиката и со пењето тука кај нас во Македонија? Тука сега ќе продолжам да го градам гласот, па можеби ќе ве гледате на некоја сцена скоро време. Супер. Дај Боже да биде така и дај Боже Македонија уште долго да се горде со тебе, да слуша за успесите на Магдалина, бидејќи навистина тоа што таа го доживеа неодамна во Њујорк, во таа престижна Карнеги Хол. И наградата која што впрочем ја освои на овој престижен натврат, навистина значат многу и верувам дека за тебе се ветер во грб за да продолжиш да грабиш во животот заради тоа што само така се успева. Ти благодарам многу и посакувам навистина успеси. Знаеш дека стандардно те следиме и те поддржуваме. Се надам дека уживавте и во овој разговор, во кој што секогаш нели некако даваме поддршка особено на младите таленти, а и на луѓе кои што создаваат и творат нешто, а на кои што Македонија треба навистина да биде горда. Останете на тема.